Прво, во недостиг на програма, во недостиг на концепт, ВМРО ДПМН манипулирало во минатото, манипулира сега и ќе манипулира во иднината. Со лажни вести, кои што апсолутно граѓаните знаат и да ги насетат. Снимката ја видов и ќе прашате Ден Дончев да ви каже каде е таа снимка. Втората работа ја слушнав и аудио разговорот кој што е објавен. Едно што знам, секој ќе дадам одговорот кога ќе разговарам и со Ден Дончев, ќе прашам да ги знам деталите. Тоа што можам да го кажам е вклученост на Медарски или на полиција немало во диализите, во фондот, во работење или слично. Не би навлегувал во детали на ваквите лажни, манипулацијски пуштања на вакви снимки, дали се видео, дали се аудио, заради тоа што за мене тоа е јасно.